секое владеење во оваа држава, дури позиција на опозиција, е своевидна кампања во континуитет. Јас не гледам каде почнува и каде завршува кампањата. Целокупното владеење и практика, целата политичка култура во државава наликува на една кампања, на еден своевиден митинг, бидејќи секое делување, дали сте, како што велам, позиција или опозиција, кога беа другите беше вака, кога беа други, и веќе не постои таа законска граница да биде видлива за јавноста од кога се почнува кампањата, кога завршува, кога може едно да се збори, кога друго. И што е уште полошо, сметам дека јавноста некако тоа го прими како норма во целата таа политичка култура и дека тој дискурс веќе е пракса. Значи, не мислам дека ова веќе кај граѓаните е нешто што им смета, нешто што е ново. Едноставно имаат дигнато раце од ваквото нешто и го прифаќаат како такво. Нашите политички партии, лидериве кои претпоставуваат дека ги претставуваат граѓаните и се грижат за државата, за иднината на нас самите и на нашите деца, за жал не размислуваат за иднината, туку за следните избори. И затоа се согласувам дека цело време ние сме во кампања. Ако се враќаме наназад и да анализираме секоја одлука донесена од било која влада, било кој прес организиран од владини функционери, за цел има пиар, има реклама и да пренесува дека нешто се работи во било која сфера. На крајот на таа пресконференција, ивент, конференција, сѐ за тоа се заборава и продолжува на следната пресконференција и на следната конференција и на следните пиар активности со кои сакаат да покажуваат дека работат нешто. Меѓутоа, во суштина, сите овие функционери во овие изминати 30 години ние гледаме само површинско залагање за да се справат со проблемите.